Зголемен бројот на невработени, граѓаните разочарани, ниските плати најголема причина. Иако од една страна работа во изобилие, од друга страна граѓаните на терен едногласни. Платите ниски, нема вреднување, а со тоа и никаква надеж. Современиот начин на живот и технологиите единствено светло кај младите, да се изборат за нешто подобро, за нешто сопствено. Повозрасните помагаат, но сепак недоволно. Цените во маркетите речиси до плафон. Ништо не мислам. Изгубив секаква надеж дека нешто ќе се случи. И платите, меѓу другото, ама и се друго. Состојбите во државата. Македонија пропаѓа. Нема рамковен договор, се преваранти, ајдуци, криминалци. А па жално, жално за Македонија. Така не е било. Сега само преваранти, криминалци, ништо друго. Има народ невработен, има социјалци, има невработени пуно. Нека ги оттерат, нека работат. Како нема да ви е добро? Иако некои велат дека платите почнуваат да се стабилизираат, другите децидни дека не. Разочарани од ситуацијата. Да, многу. Е, сега, оде на добро, па да видиме до кога. Да не тражиме туѓа пара, туѓ живот, него да си го живееме нашиот живот. Повозрасните на терен се едногласни. Проблемите постојат, но решенијата сѐ уште се чекаат. Прашањето е дали ќе се најде начин да се врати довербата и мотивацијата кај луѓето што сакаат да работат и дали газдите ќе ги вреднуваат работниците. Сите едногласни дека особено пропаѓа текстилот, кој некогаш беше бренд во Штип.